Allah Celle Celaluhu vo Kur'an, vo Sure Bekare, 214. ajet, veli, em hasibtum en tedhulul gjenne, wa lemma ja'tikum mathalul ladhina khalau min kablikum. Zare mislite da vlezete vo gjennet, bez da ve pogodi ona što gi pogodi poranešnite narodi. Mesethumul besa, što gi pogodilo poranešni narodi. Mesethumul besa, gi pogodilo siromaštija. Od barra, gi pogodilo bolesti, maki, iskušenja. Vazulzilu, i bile toliko tije luđe potreseni, uplašeni, hatta je kuler rasulu, duri pejgamber, verovesnik, walladhina ma'ahu, i oni koji bile so nego, znači i pejgamber, najodbran čovjek, i tije što bile so nego, velele, meta nasrullah, koga veće će dojde Allahova pobjeda? Koga će dojde Allahova pomoć? Ela inne nasra Allahi karib, na vistina Allahova pomoć, Allahova pobjeda je mnogo blisko. 214. ajet sure Bekara. Zašto ovaj ajet go zadovme kako vovet za današnjata poraka? Prvo, em hasibtum, zar čovjek misli mnogo lesno se odi u džennet? Patot za džennet je so trnje. Patot za džehennem je paša. Patot za džehennem je paša. Što? Ni stram, ni straf od Allah, ni počit, ni ibadet. To je paša. To je odnesuvanje na nevernici, na nemuslimani. I ti zato gledaš jadat, pijat, uživat. Zašto? To ne misli da kan den će da zaprata Allah. Međutom, problemat je što deneska, za žal, mnogo muslimani se slične na nemuslimani. Mnogo muslimani se slične na nemuslimani i se odnesuvat kako nif. A nije sme posebno. Nije sme poseben umet. Posebna knjiga imame. Во секоја работа, човек што ја вкуси врва, вели, алхамдулиле, што сме муслимани. Алхамдулиле! Луѓе спијат со кучиња, се множат со кучиња, луѓе склопуват бракови, маш со маш, жена со жена, туј бе јараби, туј бе стакфарова. Аллах ти дал ислам вера, ама не се почитува и не се дава хакот на оваа вера. Зар мислите ќе влезете во дженет, а нема да ве погоди она што ги погодило поранешните народи? Мака, болести, искушенија, дури пејгамбер, значи пејгамбер, овдека не се мисли на Мухамед алейхиселам. Овдека се мисли пејгамбер, кој бил пејгамбер? Дури пејгамбер што бил пејгамбер, што имал контакт со Аллах, пејгамбер, најблизок човек, бил толку искушан и верниците, мета наструвала. Кога ќе дојде Аллахова победа? Кога ќе дојде Аллахова помош? Како што денеска, оној што е муслиман, те вели, мета насрулар, кога Аллах ќе помогне овој народ? Кога Аллах ќе ги уништи непријателите кои убиваат жени, деца, старци, кои гранатират? Мета насрулар, кога? Мета насрулар. Ela inne nasra Allahi karib. Reči im Allahova pobjeda je blisku. Ama što je Allahova pobjeda? Što misli, što je Allahova pobjeda? Da li ste čule u hadis Buhari, imal jedan čovjek se vikal Haram ibn Milhan radijallahu anhu. Tako bilo ime, Haram ibn Milhan radijallahu anhu. Veli Enes, dojdoa jedni luđe vo Medina.
Došli kaj pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, mu rekli: "Ja Rasulallah, pušti ni luđe koji će ne poučat bu vera." Pušti ni luđe koji će ne poučat bu vera. Luđe parano, vallahi imalo potreba i za knjigi, i za ođi, i za sve. Luđe barale nauka. Čovjek vallahi od krajina Sirija otišao do San'a, do Jemen, da nauči jedan hadis. Čovjek od Medina otišao u Damask da nauči jedan hadis na pejgamber. Ama znali ti što je dunja? Ti znali što je ilm? Znali što je nauka? Znali što je takova dunja ne vredi niko krilo od komarec? Komarec. Ne vredi. Samo tebe što te mami umot. Tebe što te mami umot. A ne vredi. Zašto nema ovdje karahat. Nema spokoj. Ili si bolen, ili si tažen, ili ti umira neko, ili non stop iskušenja. I vika hadis Buhari, i vika pejgamber alejselam im isprati 70 kurra, se vika na arapski. Kurra, što znači kurra? 70 najučeni ashabi. Hafizina Kur'an, učači. Koji, vi što piše u opisu? Vika u opisu piše, vika ovi luđe preko den postele. Prajele ibadet, polnele voda i nosele na luđevo džamija. Na ahli sufa se vika. Imale ni siromašne luđevo džamija. Wa jahtati bun i odelevo pustina berele drva. I gi prodavale i od toa živele. Znači rabotele. To imali uslovi. Što imali uslovi? Drva, drva. Berele, prodavale, živele. Nema stram od rabota. To je mnogo važno. Kad sin pominuo sa tatko i kad vidi tatko nego čista, to nije komunalci, ne nego čista džubreto. Znači džubreto. On nego čista džubreto. Mi jesme džubrinja. Mi je frlame džubre. Ako mi je ne frlame džubre, ti nema da čista. Znači mi jesme džubrinja. Voziš kola 20-50 evra i celo vreme od Švajcarije do Makedonije go čuvaš vo kola, a pomina Tabanovci, bam, farli preko penđer. Koje po golemo džubre? Не се джубриња, тие што ни го чистат джубре. Тие не се за срам. Ние сме за срам. Пошто ми валкаме, кој ми може, што ми може? Значи што овде кај сме сите своји луѓе, сите наши луѓе, не се плашиме од никој никого. Ама горе ти е срам од швајцарецот, од германецот, од словенецот, ти е срам. Овде кај, што ми можеш? Може дрвана да ги ставам на среде пат, колана да паркирам на среде пат и никој ништо да не ми може. Тоа е свест. To je čovečnost. Ovi je luđe, svi kad kurra, kurra, u hadis Buhari, luđe koji znali kuranot, ako se spomnimo vera kurra, kurra hafiz, ti je se najpočestene luđe. Niv drve zemljaš, temena da im zemljaš. Ako znate što je temena, še ništa im zemlja parano. Ne vezi tako što je temena. Luđe koji zna cijel kuran u glava. 605 stranice ovdje, kabum. I pejgamber pušti 70 kura učeći na Kur'an vo jedno pleme bara neko da gi pouči vera. I vidi se ga. Ovije što bara im pripremija zavera. Što je zavera? Intriga. Tije koja dojde u jedno mesto se vika bi rumeune i tije izdegova od zat rit, zat palina i počne da gi ubivaat на муслиманиве. И еден асхаб рече: "Ја Аллах, пренеси му го хал од наш на Расулула во Медина." И пегамер го слушна тој глас во Медина. А беше далеко Аллаху алем колку километри. И еден зеде копје, еден мушрик зеде копје и го погоди во позади на Харам ибн Милхан ради Аллаху анху. Го погоди со копје. I to reče, fustu wa rabbil kabe. Fustu wa rabbil kabe. Uspevši mi gospodar od na kabata. Uspevši mi gospodar od na kabata. Pobedivši mi gospodar od na kaba. Kako be? Se za nas ovo je nekako čudno. Čovjek skopije, go pogoduva pozadi, mu zakopuva, vo pleška, znači go ubiva, a toj se sme i vesel, i veli fustu wa rabbil kabe, uspev živi gospodar od na kabata.
Како оние сега во Газа, деца секојдневно ги берат, ги собират парче по парче по друшевини и гледаш некои, викат, нашата средба не е на дунја, нашата средба во дженет на ахирет. Зошто? Иман во Аллах се во дженет. Телава ќе се распарчат, мили ќе постанат, ама душата е стално жива. Како успеа во човек? Како може душа дава, бива убиван и тој вели успеав жив ми господарот на кјабата? Па тие знаеле, ова сакам да додам до целта, што е победа денеска? Што е победа? Дали ми што седим овдека и тие што седат во Арабија, тие се победници или оние кои гинат во Газа се победници? Или оние што убиваат се победници? Кој е победник на дунјава? Вика, фустува рабил кјабе, успеав жив ми господарот на кјабата. Зошто? Бидејќи тој сватил дека го виде дженет пред него. Ја виде убавината која се наоѓа на тој свет. И тоа е главна цел на верник. Што да живееш вечно, халидине фиха, да живееш вечно во блаженство. Ти може додека си млад да уживеш, мама, после болести, жена, деца, проблеми. Вечно блаженство. И тоа е успех. Успех која човек ќе даде живот на оној кој му го дал живот. Аллах ни го дал живот, да му дадеш на живот. На Аллах за ваджале. И затоа, кога некои муслимани прашуваат, каде Аллах да им помогне на муслимани денеска? Не, не, денеска е исто како браќа на Јусуф, кои го зедува Јусуф и го фрлија во бунар. Браќа на Јусуф го зедува и го фрлија во бунар на Јусуф. Е, денеска ова не е срам и не е пораз на тие кои војуваат во Газа. Ова е пораз на цел умет. Зашто уметот треба да сфати ел куфру милетун вахиде, вака пишува. Неверството е еден милет. Неверството е еден милет. Што е еден милет? И оно што е на крај на исток и на запад и на југ и на север, нивната цел, нивната омраза кон вистината е секогаш иста. И не војува еден. Сега, моментално, не војува еден човек. Не војува една раса. Не војува една нација. Војува цело човештво. Против вистина. И ја знаат вистина. И ја знаат вистина. Меѓутоа, војуваат. Зошто? Бидејќи знаат дека се ближи Армагедон. Се ближи дефинитивна војна. Меѓутоа, проблемот е ние што сме направиле. Ние што сме направиле како умет. Ако ти читаш Куран, битка на Ухуд, прочитај мало, мало, прочитај мало. Мало умот и шисти го. Храна ни користи за желудник. Ама информативе, знање ни користи за умов, за душа. Битка на Ухуд. Жив пејгамбер со седнем. Командант пејгамбер алейхиселам. Ебу Бекер, најсекан човек од овој умет. Омер, Осман, тука, значи, најдобри луѓе на уметов, во битка на Ухуд. Каде Ухуд? 5 километри од джамија на пејгамбер. И муслмани изгубија. Изгубија! Ма беше пејгамбер, беше пејгамбер. Како може да изгуби пејгамбер? Може да изгуби. Пејгамбер никој пат не губи. Муслман никој пат не губи. Муслман или паѓа шехид, или победа. Никој пат не губи. Е добро, зошто се случи? Лекција. Е, која е таа лекција? Лекција е да му даде на уметов, во умете. Една грешка направите, не го послушавте пејгамбера, а тој ви рече, стојте на Джебел Рума, на брдо на стрелци. Брдо, на Ухуд, на стрелци, 50 души. Стојте тука, чувајте ни го грбот. Меѓутоа, тие потрчаа по дунја. И тогаш Халид ибн Валид искористи. Значи, нас кој не уби, опра, нас кој не уби, дунјалук. Материализам. Што има вредност? Ако пејгамбер со селен вели вака и се обраќа на Каба, на Каба, и вели, ја, Каба, маш рафеки, мао вамеки, мао тябеки, о, Кабо, колку си лична, колку си убава, колку си миризлива, колку си величествена. Смртта на еден невин муслиман е поголема од тебе. Вие 5 милиарди или 5 милиони аджи што сте,
Еден мусулман што ќе загине во Газа невино, неговата чест, неговата чест, неговата крв е потешка од 23 милиони или 5 милиони. Зошто? Пошто така го пејгамбер. Крвта е најсвето нешто. Најсвето нешто верава. Муслимани убија кој ќе да суре Ал-Ухдуд. Во сама и дати Бруџ, во леом Ал-Мауд, во шахиде Мауд, кутиле асхаб Ал-Ухдуд. Во едно време, еден крал отвори голема дупка, наполни со оган и носеше луѓе. Кој е Господ? Алла или јас? Ако рекоа дека Алла е Господ, ги фрлаше живи во оган. Ги фрлаше живи во оган. Сура Ал-Бурудж. Кутиле асхабул ухдуд. Алла вели, за нив тие се победници. Како? Тој беше оган, меѓутоа тоа в суштина за наши очи оган, ама тука е дженет. Инна ладина амену ва амилу салихат лехум дженатун таджри мин тахти галенхар залика алфаузул кебир. Навистина оние кои веруваат и прават добри дела, ним им припаѓа дженет. Тоа е навистина голема победа. Затоа да не смеме да ги заборавиме во овие моменти дека Аллахова победа е блиску. Исламот ќе победи, вистината ќе победи, меѓутоа ние колку сме ја поддржале, колку сме се молеле, колку сме направиле за овој умет на Мухамед салаллаху таала алейхи